Ova godina bo bitala kako i Sekoja imame renomirani imenja Sinuvame Kapa Tokmu na Velikanita. Суна се нашиот предсепознат режисер Игор Иванов, кој што оваа година е секако и во својство нели токму на председател на Друштвото на филмски работници на Македонија. Какво е чувството ете да се биде нели од таа страна токму како дел од овој фестивал? За нас како филм и како организација ова е највисок приоритет и наш најзначаен проект. Филмскиот фестивал на филмска камера Брајка Манаки овде во Битола. И ние тоа што го правиме постојано е се обидуваме елитата светска на актуелната кинематографија да ја донесеме тука. Оваа година имаме неверојатна можност да се запознаеме со Роджер Дикенс. Навистина единствен денеска во светот, како што своевремено беше Стораро. Така се тој денеска, навистина една личност која најмалце што може да заслужи оваа награда. Така на кого вие би симнале капа? Па току на тие, на оние кои го создаваат филмот и блескаат на големото плато. Филмските работници од Македонија се познати и во светот. Какво значењето токму за постоењето на еден ваков фестивал пред се посветен на кинематографијата? Ние живееме во време во кое фестивалите растат како печурки. Фестивалите станаа место за гледање филмови. Филмската публика, секој град има свој фестивал. Но многу малку се фестивали кои се на оваа тематика, а ние сме и најстариот, што ја негуваме кинематографија, односно, каде што кинематограферите, а не актерите или режисерите се примарни и во фокус, ставени во фокус. И Америка и Македонија не е случајно што покануваме оскаровци, главно оскаровци. Тоа се често луѓе кои потекнуваат од Европа, но завршуваат на позади големата бара во големите студија на Холивуд. Имаме една заедничка специфика ние и тие, а таа е дека за разлика да речеме од Франција, Германија или тој дел на Европа, Италија, кај нас подеднакво како и во Америка, прв автор после режисерот е токму директорот на фотографија, односно кинематографер. И не е случајно што тука се случува овој фестивал.